Култната детска претстава „Пиратите од Горно Маало“ по 8 години доби свое продолжение со наслов „Враќање на сенките“. Помладите членови на летечката театарска трупа им приредија одлична забава на присутните во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“. Преку хумор и смеа и овој пат пренесоа силна порака. Иако е детска претстава и со оглед на тежината на самиот текст, кој што го има самиот текст, мислам дека актерите успеа за релативно кратко време, тие 5 месеци се кратко време, зашто имало претстави кои што сме ги правиле по 7-8 месеци, успеа да ја доловат суштината на самата претстава, во која што чинам дека пораката е класична, борба помеѓу доброто и злото. Меѓутоа, овде повеќе не е како борба меѓу позитивците и негативците во приказната, туку борба на сите оние навики кои што децата треба да ги имаат, а треба да бидат позитивни. Значи, главните ликови во претставата се борат за да ги сочуваат своите позитивни човекови и детски повеќе вредности, на кои што сакаме да ги научиме и останатите деца. Изненадена од младите актери беше и Слободанка Стојановска, која живее во Торонто. Многу убаво и премногу бев изненадена и затоа би сакала да ги поканам вашата екипа и вашите актери да дојдат да не посетат во Торонто и да ни ја прикажат вашата претстава. Љубителите на театарот и вечерва уживаат во урнебесна комедија подготвена од летечката театарска трупа. Постарите членови во претставата „Луда куќа“ потсетуваат дека љубовта секогаш победува.